По примерот на кружниот тек кај Дулето, Општина Штип ќе прави уште две нови сообраќајни решенија. Избор на локација е веќе утврден. Станува збор за сообраќајници каде во изминатиот период се регистрирани голем број на сообраќајни несреќи. Јавното предпријатие ИСР ќе биде задолжено за хортикултурно редување на двата кружни тека. Ќе направиме уште два кружни тека. Еден кружни тек ќе направиме кај Маломор, друг кружни тек ќе направиме кај Средното електроучилиште. Така да нема да застанеме овде, хортикултурно како јавно предпријатие го средивме овој кружен тек, исто така ќе бидат средени и тие кружни текови кои што ќе бидат направени, се со цел да бидат безбедни нашите граѓани и да имаме еден убав и пристоен град. Со изградбата на овие сообраќајни решенија ќе се стави ред на сообраќајот и на овој начин ќе се контролира брзината на возење. Кружниот тек кај Дулето се покажа како добро решение, бидејќи оваа крстосница се нарекуваше и крстосница на смртта. Отпуштањето на употреба до денес нема регистрирана сообраќајна несреќа со тешки последици. За да се направи новиот тек кај Дулето, општината инвестираше околу 700.000 денари.